Првпат од формирањето Штипски ИСР ги награди најдобрите работници. Признание за одговорно и совесно работење добија Сашо Недељковиќ од наплатна служба, Бирсел Мустафов од водовод и канализација, Ванчо Стојанов од јавна чистота, Зоран Ефтимов од комунална хигиена, Ѕвонко Штериев од паркови и зеленило, Лидија Коцева, раководител на водовод и канализација, и Соња Лонгурова, шеф на финансии и наплата. Посебна ми е чест, значи, да директорот ме одвои од сите раководители кои што, верувам, вредно работиме и се трудиме, давеме се од себе. А уште позначајна ми е наградата што сепак доаѓа, значи, од директор каков што е Ангел Бојаџиев, исклучително вреден, 24 часовно активен. Секоја работа, ние за тоа сме родени, работа извршуваме и од директор и градоначалник, што ни кажат, се изработено. Зад себе ИСР има успешна година во која се реализираа многу проекти. Ги асфалтиравме гробиштата, ја реновиравме бањата, го покриваме пазарот, направивме зоопарк, направивме парк на автобуска станица, направивме парк на улица во Скопска, значи, направивме паркови на плоштадот, активно учествуваме во средување на кејот на река Отиња, активно учествувавме во патеката и многу други проекти. Но пред себе ИСР има тешка година. За една година треба да го врати она што не се вратило 12 години наназад. 1,5 милион евра кредит кон ЕБОР. Значи, во текот на вчерашниот ден е донесена пресуда, каде ние мора да ги вратиме за една година средствата од Европската банка за обнова и развој. Тоа ќе значи дека ИСР ќе мора да издвои најмалку 700.000 евра за враќање на кредитот, исто толку и општината. Ќе се трудиме да направиме една релаксација, некој договор за враќање на тој кредит, иако редовните рати ги плаќаме навистина редовно. Се надеваме дека нема да, кредитот кој што беше земен од некои минати градоначалници и минати директори на тоа претпријатие, дека нема да не блокираат и да се доведеме во една ситуација кон што не сакаме да дојдеме. Сепак од ИСР се категорични дека нова цена на водата нема да има. За почеток, ременот ќе се стегне максимално.